Самиот вестник се демантираше практично за насловната страна која што за жал осамна на нивното списание. Во електронската верзија е она вистинското, а тоа е дека практично работењето на Зоран Заев, криминалот, корупцијата, она што кажав примитивизмот, се практично работи кои што ние ги испорачавме за да можат земите членки на Европската унија да ни одговорат така како што ни одговори, односно добивме уште едно големо не и уште едно големо разочарување. Јас тоа секогаш го коментирам, еве ќе искористам и оваа прилика да го прокоментирам, а тоа е дека патот во Европската унија и полноправното членство не треба да е награда и не може да е награда и нема да биде награда.